Во иднина, како главен причинител на смртни случаи ќе бидат сообраќајните незгоди, кои воедно се наоѓаат и на врвот на списокот направен од страна на Светска здравствена организација. Еден од најголемите причинители на смртни случаи во наредните декади ќе бидат сообраќајните несреќи. На списокот на Светска здравствена организација на првите пет места само четири причинители се болести кои во иднина ќе бидат закана за здравјето на населението. Според досегашните податоци, се покажало дека овие пет фактори се причина за повеќе од 40% на вкупни смртни случаи и се очекува овој број да продолжува да расте. Светска здравствена организација апелира до населението да водат повеќе грижа за себе си, како од болестите, така и како дел од сообраќајот. За среќа или случајност, овој месец на територија на Стара општина Струмица регистрирана е само една сообраќајна незгода во која има повеќе учесници. Според билтенот на СВР Струмица на 19-ти овој месец, на магистралниот пат Струмица граничен премин Ново Село, на местото викано Леска, се случило сообраќајна несреќа помеѓу трактор ИМТ 539 со струмички регистарски ознаки, управуван од Ј.З., 40 годишен од Ново Село, патничко возило Мерцедес со струмички регистарски ознаки управувано од В.Т., 50 годишен од Струмица, и патничко возило Фолксваген Шаран со бугарски регистарски ознаки управувано од 50 годишен жител од Петрич, Република Бугарија. Со тешки телесни повреди се здобил возачот на тракторот, кој по окажаната лекарска помош со амбулантно возило бил пренесен во комплекс од клиники Мајка Тереза во Скопје, додека со телесни повреди се здобиле возачот на возилото Форд Фокус и сопатникот на истото возило. Во однос на превенцијата и заштитата, СВР Струмица на цело подрачје на општина Струмица редовно спроведува контроли во кои само за еден ден се изречени и над 30-тина мерки и прекршоци од страна на возачите. Имено на 12-ти овој месец, во периодот од 11 до 17 часот, на подрачјето на СВР Струмица е спроведена акциска контрола на брзината на управување на возилата од страна на возачите. Во акцијата се констатирани 32 прекршоци, за кои се издадени 32 мандатни платни налози. 10 дена претходно, спроведена била и акциска контрола со цел откривање на прекршоци кои ги чинат возачите на мотоцикли и мопеди. Во акцијата се откриени девет прекршоци, за кои се издадени девет прекршочни патни налози.